Добар ден, градот Скопје денеска започнува со целосна и темелна реконструкција на булеварот Крсте Мисирков, и тоа на потегот овдека од раскрсницата кај Мавровка до надвозникот, до петљата кај поликлиника Битпазар во должина од 1350 метри. Во двата правци очекуваме дека во делови од коловозот, со цел да го подобриме неговиот квалитет, ќе имаме интервенција и во тампонирањето, така што во наредниве 30-тина дена, иако по она што го имаме како уверување, веројатно и помалку од 30 дена ќе трае оваа реконструкција, ќе изработиме една квалитетна инфраструктура која што е сериозно оштетена во овој дел од градот. Градот Скопје во изминатиов период парите на скопјани, парите на граѓаните ги троши за вистинските приоритети на нашиот град и во таа смисла вршиме целосна и темелна реконструкција на инфраструктурата. Вредноста на овој проект е околу 20-тина милиони денари, што е значително поевтино од она што градот во минатото го плаќал како износи за ваков тип на услуги. Кажував во текот на првата година од мојот мандат дека ја спремаме стратегијата на нашиот град. Годинава тоа граѓаните можат да го видат, нема да запреме до крајот на мандатот. Ги решаваме вистинските потреби, вистинските приоритети на Скопје и скопјани, и средствата кои што ги употребуваме се употребуваат за навистина градот да го направиме едно подобро, побезбедно, поевропско место, место кое што ги задоволува потребите на своите граѓани.